Crnac! Сега ја уште од поради имам уште 10 години до пензија, пошто и животот имам работено свашта, дај бе, имам 10 работено години као дизајнер на шлицеви, дако то бе дресер да домачи животини препарисани 11 години, онда бе представник на кучни савет у иноземство од 2 мандата од по 4 години, тоа се укупно 10 години, онда бе в системски зибубуви влач и ходрае самокритичар и после тоа најавно као шлак бе дегустатор у јавна куча око 11 години и се јам сера коверт, изволте? Лошик, изволте, дидар, фала лепо и сега работам, опс, и това, и сега работам како овдека баба Сера Коверц веќе известно време, зато што су прв и то е да е битно, а не да, да секој че му текне, че стај баса овде, сака овде, да плача, нуди услуги, е како, па де му иде бизнес, е де му иде бизнес, због то што овде ја идам на диска цена, оваква цена, хигиена без прекорда, то, то со јазик доваѓат лижат и све оваква, па ја од влае, од джоче че ми дојде буштерија да си помоќа тука вика бабиле извоте без дато ти су бојане. Та? Батка, колко е за рокери као мене овака со моја харти? Ај, пошто си сталец, влези, заврши дуждата и дако то че се обрачу да бе. Ај, биди љубезе. Добра столица да имаш. Оде бузиче, стал да вака се зебуе, де бу иде пошто свира и тоа, бубет. Да? О, господи Сибовски, да? Да? Балку, у четврток? У 8 по 5? Да? Соботски да влаки? Теба проблем, да? Па не може да туч, ви имате уште 2 дужди по желба, меѓутим не може туч буштерија да вас чек, па то после не може вас петховодството, да? Па нема да би забед. Фала. Довидување. То закажуват и све. Изволте. Can I take a piece, man? Over there. Will you speak English, please take slowly? I want to take my dick out and do take problem. Me, right? $2. $2 pay later. Thank you very much. То би е стаја буштерија од 2-3 пути годишто доваѓа од Дјорк од Америка, само што ќе бусетаве од право да почеде куферита бусушта у Арсенал, ја поради има пракса и црци да пуштат, ето видите, меѓутим сега де, затоа што од ческо оделење ми се бунева, да во дозбисе шетале тука црни и ги газеле, ох, ева текју, ева најс ту битју, кадо ге, седри газ. Next time I'm in Skopje, I'll come here to take a pee, man. Send regards to president. Thank you very much. Тој е муштерија лакво. Батка, дай малце хартија. Избриши со сужиците, клошер ко штедиш, опокуша за компензација. Буде, сужиците, па че да учиш тука и пробети све. Ето, порано химна би свира, муштерите тука не може да стојат и лакво. Што? Добар ден. За мало се може и голема че излезе. Ти се овој што ме врати вчера од чатар и социјално? Социјално, јасно. Извод од батишно, не поста... Од час месеци? Не ме зајбавај се, дај да свршиме работа. Е па дојди утре. Ама види господине, јас не објаснам... Де ќе да слушам? Ама јас ќе ти слушам некоја... Де ќе да те слушам? Де ќе да те слушам? Боќе тамо. Ето, видите, ја де су зло паптило, меѓутим де ќе дикој да ме прави бајбут. Капетајц!